не заборавајте дека он веќе имаше солиден скок во овој бул маркет, посебно во првиот дел, каде што беше доста популарен, во моментот кога имавме огромна, би рекол, популарност на Nvidia и на сите овие акции. Погледнете, еве како изгледа, моментално веќе направило 14.000%. Е сега, да ја подсетам. Погледнете што уствари ова представува. За разлика, еве, тоа е една од добрите, би рекол, подсетници. За разлика од проектите кои што досега ги имаме обработувано. Еве го ова што го гледаме овдека, еве каде се наоѓа тоа, погледнете. Е, ова што го гледаме овдека, оваа иницијална фаза, е само овој дел од самиот Virtuals протокол. Погледнете, е. И сега, после иницијалната фаза на основниот bear тренд, ние имаме скок кој што предизвикал раст од 14.000%. За разлика од тоа, некои проекти кои што сѐ уште не почнале да се движат во овој циклус, како Wormhole, како